Посетата на премиерот Зоран Заев на Приштина и изјавите за односите помеѓу Македонија, Косово и Србија предизвикаа вознемиреност кај српските власти. Весникот Новости пишува дека Србија би можела да го повлече признавањето на Македонија под уставното име и дека ќе ја користи референцата ФИРОМ. Властите во Белград се лути на изјавата на Заев дадена во Приштина со неговиот колега Харадинај дека Македонија ќе го поддржи Косово во сите процеси. Ова во Србија го толкуваа дека Македонија би можела да гласа за приемот на Косово во УНЕСКО, на што српските власти се посебно чувствителни поради стравот дека со приемот на некогашната српска покрајна во оваа светска организација би можеле да бидат загрозени нивните културно-историски споменици. Косово имаше еден неуспешен обид да стане членка на УНЕСКО и следниот се подготвува следната година, а најголема поддршка очекуваа токму од соседите. Заев во Приштина нагласи дека Косово може да смета на поддршката на Македонија, но оти не смее да се заборави дека и Србија е наш сосед. Косово треба да смета на поддршката на Република Македонија во сите своји процеси, но истовремено знаете дека и Република Србија е нашиот сосед, така да во делокругот на доброто соседство со сите земји, ќе се надеваме дека и билатерално ќе ги решаваат прашањата, ние ќе бидеме овде само да ги помогнеме процесите на двете земји. Денеска реагираше и српскиот министер за надворешни работи Ивица Дачич. Тој не е изненаден од изјавите на Заев и вели дека не е прв пат за иста тема тој да дава различни изјави во зависност од тоа со кого разговара. Ова е уште еден доказ за лицемерството на Заев и на Македонија, но треба да се знае дека Србија ќе знае да одговори на овие пораки. Реципроцитет мора да има. Ништо чудно од Заев едно да зборува во Белград, друго во Скопје, а трето во Приштина. Во секој случај, тој, а и неговите пријатели во Косово останаа со кратки ракави во УНЕСКО, а така ќе биде и во иднина. Може луѓето навистина сакаат да губат. Пред неколку дена и министерот за одбрана Александар Вулин рече дека се потврдиле нивните сомнежи и она што го говорел претседателот Вучич, дека Заев нема да си стои на зборот.